Во моментов се уништува едно од најзначајните наоѓалишта за минерали во Европа, наоѓалиштето Црнкамен кај Прилеп, кое што се протега помеѓу селата Алинци и Шелеверци. Токму на ово место конзорциумот Бехтел и Енка ископува камен за тампон за новиот автопат Прилеп-Битола. Ова е вистинска редкост во светски рамки, геолошки музеј под отворено небо. На потек од само 2 километри се откриени 20 видови на ретки минерали, меѓу кои и македонитот, кој што е единствен во светот. По огромен притисок на јавноста, државата заштити времено само 40.000 метри квадратни, односно онаму каде што за време на Југославија било истражувано. Додека во останатиот дел, се уште се уништува со тешка механизација. Според експертите, за жал, и таму има вакви ретки минерали. Значи, ова наоѓалиште е ретко, едно од ретките. Во Македонија е едно од најпознатите наоѓалишта и тие минерални парагенези се ретки во светски рамки. Институтите излегаја во пресред. И дел од овај локалитет е заштитен. Односно, онај дел каде што имаме ние некои податоци дека има тука вредности. Сега има еден дел, бидејќи ова наоѓалиште големо, на 2 километри, кој што се работите, гледате тука. Тој таму не можеме да заштитиме, бидејќи немаме аргументи. На тој дел не се пронајдени минерали, не било подлежно на некои геолошки страги до сега. Имаме само предпоставки дека наоѓалиштето продолжува таму и дека најверојатно истите минерали што ги има тука, ги има и таму. За да се заштити ова национално богатство, група на граѓани формираше така наречен комитет за заштита на природното и културното наследство, кои што бараат итно стопирање на ископувањата. Велат дека не се против изградбата на автопатот, но покрај толку рудници за камен во Прилеп, да се уништува ова место, кое што исто така е и археолошко наоѓалиште старо 5000 години пред нашата ера, е вистински абсурд. Како е можно во една толкава околина, Прилеп може би има тампон, материјал за тампон и за слични појави, може би еден град како Њујорк да го покрија, и ние тука за патот за Битола, или тој коридор 8-10 тие проекти, баш се нафрливме нове локалитет кој што е редка појава и кој ќе загубиме и за науката, и за културата. Тука истражувале научници буквално од целиот свет, но за жал кај нас ова воопшто не се цени. Дел од ова наоѓалиште е уништено уште за време на Југославија. Фотографии направени за време на Првата светска војна покажуваат дека тука имало огромна карпа како со некои шкрилци која што до некаде подсетува на кокино. Сакаме нека да се промени законската регулатива, за да можеме ние овие минерали да му ги прикажеме на светот во една законска рамка, да биде светот со отворен кој музеј на минерали. Односно да му дадеме ново наоѓалиште, место кое што го заслужува, да го направиме атрактивно и отворено во цел за целокупната геолошка јавност светска. Да прекине тоа уништување. Ги повикуваме сите надлежни институции, стручни, законски, од власта и така натаму, од владата, да се заангажираа, бидејќи овај локалитет заслужува комплетно да биде заштитен. Од Граѓанскиот комитет за заштита на природното и културното наследство, вели дека ќе продолжат со мирните протести се додека не се стопираат ископувањата, а не ја исклучуваат и можноста за преземање на порадикални мерки.